Црквата Свети Константин и Света Елена во населбата Раклиш во Радовиш има потреба од реконструкција. Според отец Иле Попгонов, иконите, крстот и столбовите во црквата се стари речиси два века и откако е направена црквата, останала недопрена од човечка рака, а интериерот е изеден од забот на времето. Поради староста на црквата, постои можност столбовите кои го држат нејзиниот кров да се срушат и да ги повредат верниците кои доаѓаат овде. Постоп на неговото високо преосвештенство, господин Иларион, со тогашниот одбор и јас како свештеник сакаме да направиме иницијатива за возобновување на овој храм, бидејќи жалосно да пропадне оваа такво убаво здание, бидејќи оваа здание како што е сега ретко се прави, но на нас ни е потребно само да го реконструираме и реновираме. Имаме намера и со консултации и со архитекти разговаравме дека треба столбовите нови да се прават столбови од со арматура и со бетон, бетонски столбови, но сакаме и кровот да го смениме. Направена е проценка за реконструирање на црквата од страна на архитект, според кој таа би чинела околу 25.000 евра. Отец Иле Попгонов упати јавен апел до сите верници и сите луѓе кои сакаат да помогнат во обновувањето на црквата, бидејќи како што вели тој, сечија помош е добредојдена. Молуваме сите добронамерни христијани, оние кои што можат да помогнат на овој храм, па со наша замисла е веќе ако собереме некои средства да почнеме да го реконструираме сосема од само зидовите ќе останат од почеток овој храм, да го смениме кровот на храмот, нова конструкција, нови столбови, така што да му дадеме ново сјај. Според преданијата на старите кои живеат во оваа населба, оваа црква е изградена на средината на 19. век. На самите икони е запишано дека се нацртани во 1862. година. Црквата е градена во трокорабен византиски стил, што ретко се среќава во денешните цркви. Според отец Иле Попгонов, овој верски објект заслужува да биде обновен за да можат и идните генерации да продолжат да се грижат за нејзино зачувување.